Нудиме програма за развој на општина Струмица со мерки и проекти кои се издржани и произлегуваат од самите граѓани. За разлика од нашите политички опоненти, ВМРО-ДПМНЕ во своите програми не ветува нереални проекти, бидејќи тоа што го ветува го реализира. 12-годишното владеење на Социјалдемократскиот сојуз го обележаа многу ветени, но нереализирани проекти, како што се подземна сообраќајница кај градскиот парк, изградба на нов мултифункционален пазар, панорамско поврзување на градот со цареви кули, доизградба на соборниот храм Успение на Пресвета Богородица и многу други ветени, а нереализирани проекти. Програмата на ВМРО-ДПМНЕ за локалните избори 2017 година за општина Струмица е реална и ги опфаќа сите сфери на општественото живеење, нудејќи решенија за наталожените проблеми на граѓаните на општина Струмица. Нашите проекти ги опфаќаат следните области: локален економски развој, образование и наука, спорт и млади, комунални работи и инфраструктура, урбанизам и животна средина, социјална заштита и социјална превенција, транспорт и патна инфраструктура, информатички развој, домување, туризам, култура, меѓународна соработка и здравствена заштита. Преку реализација на проектите наведени во програмата на ВМРО-ДПМНЕ, општина Струмица ќе обезбеди урбан и рурален развој, ќе го подобриме животниот стандард на граѓаните, зачувајќи го при тоа природното, културното и традиционалното наследство.